Предбитолските советници на утрешната седница на Совет е одлуката за основање на јавна општинска установа за култура. Градоначалничката Петровска рече дека со ова општинска установа ќе се овозможи подобро менаџирање на киното Манаки и офицерскиот дом во Битола. Новата јавна установа за култура која што планираме да ја отвориме е со намера да овозможиме да отвориме простор за менаџирање на веќе, да кажам, објектите кои што треба да ни бидат ставени во функција, тоа се киното Манаки, после опремата која што очекуваме сите зафати од над 200.000 евра кои што ги направивме откако дојдовме како локална самоуправа. Меѓутоа и офицерскиот дом знаеме дека се реконструира и дека исто така ќе биде објект кој што треба да биде добро менаџиран за да ја има и самоодржливоста за која што зборувавме. И токму заради тоа, решивме дека најдобро тоа ќе биде направено на ваков начин, со поставување на менеджмент кој што целосно ќе се грижи и за самите објекти, за нивната самоодржливост, меѓутоа и за успешно функционирање и затварање, да кажам, на некој начин во овој период на приказната за туризмот во Битола, бидејќи имаме голем потенцијал, меѓутоа за жал сите години наназад тој не бил искористен. Таа додаде дека освен објектите од култура, имало и спортски објекти за кои што во изминатите години не се водело грижа. Факт е дека општина Битола има низа објекти, она што можев како градоначалник да го видам во овие, ајде да кажам, 2,5 години е дека цело време биле оставени на негрижа, цело време не постоеле луѓе кои што биле одговорни, поставени да бидат одговорни за водење на овој процес на менаџирање. Во намера сум тоа да го променам, затоа што само на таков начин сите објекти кои што биле оставени на забот на времето треба да бидат ставени во успешна една приказна и функција. Тоа не се случува само со објектите кои што се поврзани со културата. Слична приказна имаме и со објектите кои што се поврзани со спортот. Едноставно донесувале некакви адхок одлуки, проформе одлуки кои што требале као да прикажат некаква приказна дека некој водел грижа за нештото, меѓутоа времето покажува дека ниту се водело грижа, ниту пак биле ставени во функција, ниту бил оптимално извлекуван профитот, да речам, во стопанисувањето со тие објекти. Таа приказна целосно ќе се промени. Знаете дека и во спортските објекти, во спортската сала веќе влегуваме со градежни активности. Знаеме дека во училиштето Даме Груев веќе се гради нов објект. Ние ќе влеземе и со санација на кумурното игралиште, меѓутоа ништо не сте направиле ако само сте санирале, сте направиле објекти или сте реконструирале или сте изградиле, меѓутоа при тоа не сте организирале како се тоа да се одржува и како се тоа да функционира. Со сериозна намера сме тоа да биде забрзо променето. Седницата и овој пат ќе се одржи по електронски пат, бидејќи од она што е донесено како препорака од владата, е ваквите седници, семинари, конференции да не се одржуваат со повеќе од 30 лица, а Битолскиот совет број 31 советник.